Клиничката болница ще стави во функција ултрамодерен апарат со кој ќе се врши ендоскопија и колоноскопија, соопшти денес директорот Ален Ѓоргиев. Тоа е апарат со кој што ќе се прават интервенциите гастроскопија и колоноскопија, односно изследувањата на желудникот и на дебелото црево. Со ставање во функција на овој апарат, значи голем број на пациенти и од Штип и од околината кои што имаат акутна и хронична патологија на желудникот и дебелото црево, повеќе нема да мора за оваа услуга да одат во клиниките во Скопје или во приватните засени установи, со што на пациентите ќе им заштедиме време, нерви и пари. За Ѓоргиев, сепак поважно е тоа што за примена на овој апарат веќе е обучен тим на лекари. Но поважниот дел за секако за овој тип на апарат и за процедурите кои што се изведуваат на него е кадарот кој што го имаме. Морам да напоминам дека сум многу горд и среќен, бидејќи покрај доктор Дончовска, кој што е најстар доктор за овој тип на интервенции и на диагностики, имаме уште тројца специјалисти, доктор Михајлов, доктор Тонева и доктор Ушинова. Морам да напоменам дека од овие тројца помлади колеги, најден колега со него и наша желба на почетокот на специјализацијата, ја сменивме и го насочивме кон гастроентерохепатологијата и плюс на една докторка интернист и додадивме си субспециализација, со што сега имаме тројца млади специјалисти реализирани, кои што во наредните децении ќе бидат носители на овој тип на диагностики и на третман на патологијата. Според доктор Саша Михајлов, специјалист по гастроентерохепатологија, новиот апарат овозможува и екстракција на туморот, што драстично ја скратува можноста за негово ширење или потребата од други форми на интервенција. Целта е на изследувањата е да се направи по можност и екстракција на лезија која што веќе ја гледаме примерно бенигна, која што има навистина потенцијал да малигнизира, да се прати на биопсија, да се виде патохистолошката анализа и да се отфрли, да се селектира. Така. Значи, волуменот на пациенти по полека ќе ни даде слика за тоа како. Потребата од ендоскопот во регионот е екстремно голема, бидејќи во просек секој втор или трет пациент над 40 годишна возраст покажува симптоми на заболување. Потребата е екстремно честа, кај секој втор или трет пациент над 40 годишна возраст и горно и долно дигестивно изследување е заклучува и со гастроамбуланти, веќе ги самите закажуваме, не бараат, не само војвод центар, или и општо мора секој да го спроведи тоа.